Ако земете во просек, дека губењето на суд, зависно за колку месеци, 3, 4 или 5 ве тужате, околу 3000 денари само оштетата што треба да ја платите, кога на тоа ќе ги надокнадите сите судски трошкови, пошти, достава и така натаму, тоа се огромни суми од само едно домакинство. Овој суд овде, основен двојка, а исто така и апелација. Значи, не суди по правилник на некоја си регулаторна комисија за енергетика, чиј председател е поставен партиски. Овој суд овде треба да суди по законите по Уставот на Република Македонија, а не по криминални правилници кои ги штитат бизнисите на власта. 2007 година сум исклучена по закон. И нема проблем, ми рекоја, исклученост и нема плачање. После почна да ми доаѓа сметки. Колку морате да платите месечно? 970 динари. Тоа е и лето и зима. Тоа е 1200 евра доаѓа годишно. Зошто? За ништо?